Веста за писмото на СПЦ до Вселенската патриаршија го затекна премиерот во дворот на црквата Сан Клементе во Рим, каде се наоѓа и гробот на Свети Кирил. Почеститките со црковната делегација која предпладне во одржа молебен за светителот следеше и честитка до православните верници дома. Голем е денешниот ден, историски. Кога ги честуваме светите браќа Кирил и Методи, да ја добиеме и автокефалноста на нашата црква како рамноправна со другите и како признание за нејзиното наследство во духовната величина на древната Охридска архиепископија и како автентичен дел на македонскиот идентитет. Се радуваме заедно со сите православни христијани во нашата земја на историската вест со која македонската православна црква Охридска архиепископија се стекнува со автокефалност. По работниот дел од посетата на Рим, премиерот попладнево се сретна и со својот италијански колега Марио Драги, кој нагласил дека преговорите за влез на Македонија во ЕУ треба да завршат со итно отворање. Неизбежен дел од разговорот била идејата на Макрон за создавање на втора Европска лига, создадена од држави кои се долго време на Европската листа на чекање. Разговаравме, меѓутоа разговаравме само во насока на идејата која што ја беше презентирал председателот на Франција, господинот Макрон, со тоа што и премиерот на Италија, господинот Драги, кажа дека ќе треба да се одржи состанок во Европскиот Совет, односно во Европската Унија, каде што самата идеја би требала да биде во детали образложена, за да може да се коментира и суштински да се разговара за неа. Италија, според премиерот, е важен политички и економски партнер на Македонија со трговска размена од 738 милиони долари. Посетата на Рим премиерот шире ја искористи за средба со својот бугарски колега Кирил Петков, но не беше постигнат никаков напредок во разговорите за решавање на спорот. Државната и црковната делегација беа примени од папата Франциска. Ова средба ќе резултира и со подпишување на заеднички договор за соработка. Ова беше 54-то честување на светите браќа Кирил и Методеј, кое завршува со проекција на документарниот филм «Медена земја». Од Рим за Телма, Далибор Кадемјанска.